Со тоа ние не ги легализираме застарените предмети. Со тоа не ни ги активираме предметите од фиока, него оние што се во процедура за која сега луѓето имат мака. Денеска, утре и натаму што ќе имат мака, со овој закон му се отпишуе каматата, што не е мал вако, и не е овој закон непотребен, али овој закон може да предизвика како потреба и неопходност, туку не потреба, може да предизвика измени и дополнување на многу од овие закони што ви ги инициирате. Ја мислам, претседател, како заклучоци ќе ги земеме во предвид и потенцирам. Ова е само за оние за кои што се имаме два рока. Рокот е на покренување на постапка до 2006, рокот на завршување на постапката јули 2011, да се извршни решенија, да има правосудие, а тоа не се оние од фиока. Тоа што се сега во процедура. За тие да ги заштитиме сега луѓето, а сите вие ваши иницијативи и предлози да ги земеме и во измените на закон за извршување, кој што уште се чека да се донесе, и во измените на законот за облигации, кои што ми кажаа дека во 2019 година, и тоа е таму систематско решавање на ова. Не можеме ни со овој закон што ќе го отфрлиме, а да кажеме го отфрламе за тоа што не го измените законот за облигации, зошто се да се отпише од долгови. Па не можеме со овој закон, со овој закон ова можеме. Не можеме со овој закон, со законот за облигации можеме. Ма не ми викај мене, тоа треба да се знае. Дали може внимателно се слушаме? Не ми е целта, не ми е целта да ние тука се расправаме со вас. Ја ви давам само една интервенција со цел да ви кажам дека како законодавен дом ние не можеме да донесиме закон, може да донесиме закон кај што му е место на закон. Тоа е, бе, не ми се мешај. Па не интервенирај да завршам. Ако може да заврши, само да завршам. Значи, па и ние ќе си кажете, ама и ние ќе си кажеме. Ако вие застапувате граѓани со долгови, верујте, јас три пати повеќе застапувам од вас. Дали може да привршуваме? Дали? И за тоа го носиме овој закон. Само да ви кажам, популистички не се понашате, за тоа што оваа работа, ние многу ги цениме вашето учество, многу ни се добредојдени вашите предлози и се што е во корист на квалитетот и што може правно да се издржи, ќе го примениме.